Битолчани деновиве се гушат од загаден воздух, и часовните, и просечните дневни концентрации на PM10 честичките се неколкукратно поголеми од дозволените гранични вредности, а синоќа мерната станица во индустријскиот дел на градот достигна рекордни за оваа зима 527 милиграми на метар кубен. Од почетокот на годината до денес, мерната станица во индустријскиот дел на Битола регистрирала 76 загадени денови, а мерната станица во центарот на градот 74, наспроти дозволените 35 во текот на целата година. Граѓаните се жалат дека со години ваквата состојба не е променета и негативно се одразува врз нивното здравје, особено на здравјето на децата, кај кои се поголем е бројот на респираторни заболувања. Во дишните органи, во општо јас сум така и нездрав, па осеќам се така. Како не гушење има, колку толку треба да носиме нешто. Не знам што да ја кажам друго, тоа е. А за да се презема нешто, тешко. Требало одамна тоа да се презема. Леко, навечер кој ќе е загадено, да не се излегва, да се седи дома. А надлежните дали доволно преземачи? Ништо. Покрај загадувањето од индустријата како најголеми загадувачи во текот на зимата се идентификувани домакинствата во Битола кои се затоплуваат на огревно дрво. Истражувањата на географското друштво Геосфера покажуваат дека се користи огревно дрво со висок процент на влажност, што е причина за енормното загадување, велат екологистите, поради што предлагаат законски измени во оваа сфера. Ово може единствено да се реши само со промена на законодавството, формирање на еколошка група од сите парламентарни групи во собранието, кои што ќе работат на подобрување на тоа законодавство. И доколку се успее да се промени законодавството во смисла на складирање на дрва, дистрибуција на суво дрво до домакинствата, ние сметаме дека ќе имаме големо намалување на аерозагаденост. Од најголемиот загадувач меѓу индустријските капацитети, РЕК Битола уверуваат дека интензивно работат на еколошки проекти. Намалени се површините на непокриена пепел за 10 пати. Се инсталира нов систем за водено отпепелување. Се пошумува околината, а следната година е планирана реконструкција на филтрите. Исто така велат, откочена е постапката за добивање еколошка дозвола. Успеавме со зголемен ангажман на вработените во РЕК Битола пред се во делот на екологијата да ги совериме комплетните документи, истите се доставени до Министерството и очекуваме средината на месецот да ги отпочнеме преговорите и се надеваме дека во текот на наредната година ќе добиеме таа интегрирана дозвола и со таа дозвола ќе ги добиеме насоките како и во кои правци треба се движи РЕК Битола и ја делен во делот на екологијата. Локалната власт решава на проблемот со аерозагадувањето долгорочно го гледа во гасификацијата на градот, зашто велат се подготвува документација за овој проект. Од краткорочните мерки велат се спроведуваат субвенционирањето на набавка на печки на пелети и велосипеди, а исто така од буџетот одвоени се средства за нова сообраќајна студија која треба да го промени режимот на сообраќај во Битола.